Бизнесот е скептичен дека владата ќе ги реализира предвидените 426 милиони евра капитални инвестиции до година. Сомнежот во владените проекции го гледаат во тоа што, иако и годинава се планираа да се потрошат 390 милиони евра за капитални проекти, се реализираа само 41%. Велат, планирањот економски раст од 2,8% за оваа година може да се оствари само доколку реализацијата на капиталните инвестиции над 80%. Реагираат на високиот јавен долг, кој годинава достигна 48,12% од бруто домашниот производ и апелираат кредитите кои ги зема владата да се користат за продуктивни цели, но бараат и националноста да биде составен дел на предстојниот попис на население во земјава. Незадоволни се од примерот Зоран Заев, бидејќи не ги исполнил нивните барања кои ги упатиле лани во јули, адресирале 39 барања, а до сега одговор добиле само на две. А тоа е продолжувањето на рокот на приватизација, под еден, и другото е предлог во предлог законот за јавни набавки, каде најниска цена нема да биде критериум за избор на најдобра понуда. Барањата што ги пренесовме минатата недела до вице-премиерот Коче Анджушев и петте министри од економскиот ресор, беа барања кои што беа од сите комори заеднички барања, и врз основа на тоа вице-премиерот ни обеќа дека до крајот на годината, фактички до крајот на оваа недела, ќе имаме одговор без разлика дали тоа ќе биде позитивен или негативен за 34 барања кои беа пренесени до владата. Мораториумот за градби во обштините и укинувањето на деталните урбанистички планови се главна кочница за градежништвото, а секторот, поради слабата реализација на капиталните проекти, дополнително се соочува со огромни ризици. Од Стопанската комора на Северозападна Македонија бараат промена на законските регулативи во областта на градежништвото. Од страна на премиерот не е ветено дека се работи на промена на законот со кој ќе се премости проблемот на дуговите. Од комората бараат од владата за наредната година да се спроведат ефикасни реформи во администрацијата, да се забрза реализацијата на капиталните инвестиции, како и тоа да не се носат закони по брза постапка без консултација со бизнисот.